На денешен ден пред 16 години во конфликтот во 2001 година, меѓу бројните жртви загинаа и двајцата штипски бранители Димитар Двојаковски и Владко Петров. Делегација на општина Штип денес положи цвеќе на нивните вечни почивалишта, како и на спомен обележјето на бранителите во паркот Кртеке. Денешниот ден е тажен ден за Штип, бидејќи на денешен датум 3 мај пред 16 години во заседа кај Кумановското село Ваксинце животот го загубија двајца наши штипјани кои што беа на браникот на татковината, Димитар Двојаковски, кој што е роден на 22 април 72 година во Нова Горица во Словенија, иако роден во Словенија животот го даде за Македонија, и Владко Петров од Чардаклија, кој што беше роден на 23 јули 77 година. Нивниот пат, односно губењето на нивните животи, е опомена за сите нас. Никогаш да не се повтори тоа што се случи во таа 2001, дека треба да го оцениме животот пред се суверенитетот и територијалниот интегритет на Република Македонија и секогаш да ја паметиме нивната жртва, дека ги дадо своите животи за Република Македонија, да се сеќаваме на нив и да бидат символ на идните генерации како се брани својата татковина. Двојаковски и Петров беа првите жртви на конфликтот во 2001 година. Во нападот на Ваксинце учествувале 60 терористи од селото и уште 30 терористи од Косово. Врз 7 бранители се пукало од сите страни. Во чест на Владко Петров, секоја година во Штип се одржува меморијален турнир во мал фудбал.